Денес го објавуваме конкурсот за запишување на студенти во студиската 2024-2025 година. Веќе е објавен на нашата интернет страна, но таму објавен и линкот за пријавување на сите заинтересирани кандидати. Конкурсот опак е околу 70 студиски програми на 12 факултети и 3 уметнички академии, со повеќе од 3983 слободни места во државна квота, во кофинансирање и како воредни студенти. Сите овие студиски програми се веќе достапни на нашиот интернет сайт. Сите заинтересирани кандидати можат да влезат, да ги посетат студиските програми, да ги видат, да ги научат, да видат со кои професори може да работат. И понатаму во текот на овие летни жешки денови можат и да аплицираат. Сето тоа се може да се направи онлайн, порталот е отворен, со неколку клика ќе можат да направат свој профил и да ги внесат основните податоци, но тоа е само првата фаза од нивното аплицирање, понатаму е потребно од 5 август па понатаму до уписните рокови да ни ги достават нивните документи, за да може да ги верификуваме и соодветно да ги рангираме во трите уписни рока. Трите уписни рока се: прв уписен рок почнува од 20 август па до 23 август, вториот уписен рок е од 5 до 6 септември, а третиот уписен рок е 18 и 19 септември. Со тоа ќе го завршиме, ќе го закружиме уписниот процес и понатаму од 1 октомври започнува со академската студиска 2024-2025 година. Како и минатите години, така и оваа година Универзитет Гоце Делчев ги помага средношколците. Мора да споменам дека и оваа година имаме голем број на ослободувања од партиципации. Така да по факултет ќе ги споменам дека на факултетот на медицински науки ќе се наградат 40 најдобро рангирани кандидати и тоа по 20 на обшта медицина, 10 на студиска програма по фармација и 10 на дентална медицина. Потоа земјоделски факултет 20 најдобро рангирани, економски и правен исто по 20 најдобро рангирани, факултет за туризам и бизнис логистика исто со 20 најдобро рангирани, електротехнички машински факултет, техничко технолошки со по 10 најдобро рангирани студенти кои што ќе се запишат како редовни студенти во првиот уписен рок. Факултетот за информатика со 30 ослободувања од партиципација, факултетот за образовни науки со 10, музичка академија исто така со 10 ослободувања од плаќање партиципација и ликовна и филмска академија со по 5. Сето ова станува збор за редовни студенти запишани во првиот уписен рок. Овде него намерно го оставив на крајот факултетот за филолошкиот факултет, каде што имаме повеќе ослободувања. Особено интерес на програмата по македонски јазик и книжевност, каде што се ослободуваат сите кандидати кои што ќе се запишат во сите три уписни рока. И тоа не се однесува само за прва година на оваа катедра, туку се однесува на сите 4 години од студирањето. Понатаму на германски јазик и книжевност, турски јазик и книжевност, италијански јазик и книжевност имаме по 10 ослободувања од партиципација, а на англиски јазик и книжевност имаат 20 најдобро рангирани кандидати во сите три уписни рока. Во текот на денешниот ден ќе се објават исто така конкурсите за втори и трет циклус на студии на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. За конкурсите, наставата на вториот циклус на студии е организирана по факултети, така да во склоп на конкурсот ќе бидат објавени студиските програми, бројот на студенти и по сите факултети во склоп на нашиот универзитет. Има над 1000 слободни места, така да ги повикуваме сите кандидати кои што се заинтересирани да аплицираат, односно да конкурираат кај нас. Во склоп на третиот циклус на студии, третиот циклус на студии е организиран по кампуси, конкурсот содржи студиски програми во три кампуси од областите на медицински науки, технички и обштествени науки. Фреквенцијата и условите за упис на секоја студиска програма е различна, тие се вклучени во самиот конкурс. Некои обшти услови кои што важат за сите се вклучени во обштите делови, меѓутоа специјалните услови се наведени во детали во самиот конкурс. Самиот конкурс почнува од 20 август, исто како на прв циклус, со тоа што пријавувањето ќе биде по електронски пат, со електронска пријава, кандидатот добива бројче и заедно со таа електронска пријава ги поднесува документите во физичка форма.
Самиот процес на запишување од 20 на поднесување документи и рангирање е во склоп на еден уписан рок кој што ќе трае од 20 август до 18 октомври. Самата настава почнува на 1 ноември. Зборувам и за втор и за трет циклус, со тоа што на оние студиски програми во оние кампуси каде што не е пополнет бројот, постои можност универзитетот да објави и дополнителни конкурси и дополнителни запишувања на студентите. Наако сокажано со една заедничка цел, конкурсот така ни е концепиран да може да се запише секој оној што ги исполнува и условите и што е заинтересиран да се занимава со понатамошно студирање со понатамошно усовршување.